сме повеќе, давам јас баш се, да во наша земја уми деца одат, што на мајка личат и на татко свој, макар секој трето штрко да го носи. За едно ново утро, време за бебе, време е за бебе. Јас сум Горан Станчев од Долно Лисиче, сопруг на Весна. Многу ми е кеф што чекам трето дете, ќеркичка. Јас сум Весна Богданова Станчева, мајка на две прекрасни деца, Бојан 11 години и Мартин 8 години. Сега очекуваме принова за трето, се надеваме дека ќе биде ќерка. Јас се викам Бојан Станчев, живеам во Долно Лисиче. Јас и мојот брат учиме во основното училиште Гоце Делчев. Јас сум 6-то одделение, мојот брат е 3-то одделение. Јас и брат ми сакаме диаграми на компјутер и многу сакаме диаграми разни видови на спорт. Се викам Мартин Станчев, учам во основното училиште Гоце Делчев. Имам 8 години и сакам да добијам сестричка. Јас сум Киро Станчев, родител на две деца, разбираш, на Весна и на Горан Станчеви. Јас сум Дрена Филчо Богданов. Татко на Весна, Горан ми е зет. Време е за бебе. Еден ден, седејќи дома, другарчево ми се јави телефонски мовет. Ја вика другарче, дојде, вика да му помогнеш, нешто работа имаше. Одејќи јас кај него. И работиме, што работиме во куќа. Па тука беше околу 2-3 сати. Завршивме со работа. Седнавме пред терасата, така убаво време летно. И пивејќи кафенце, сокче, пивце. И едно време гледам на улица, поминам на уба симпатична девојка и го прашам другарче, викам, која е ова, викам, каде е, што е, да не е гостинка, викам, не ви вика, комшика ми е. И еден ден, так, дома седев и еден комиша имаше кај мене, мислам, дошел Горан кај него. И ми се јави телефонски, вика, сакаме да дојдеме со еден другар, да те запознам со еден другар, на кафенце, дома ли си? И викам, дома сум, добро, дојде, а? И така, седнавме, кафенце, се запознавме на тераса. Отидохме, кај не, она беше на тераса, нешто работеше, чепкаше, помагаше на сега бабава, шо ние, ми е мене сега на Весна мајка. И леговме и она ме прими како што треба. Седнахме на тераса, се запознахме тука, ама ја пред време ја знаев како девојче, шетајќи таму ваму. Со Горан си имам видено нака по кафиче, по кафани бевме, значи сме се гледале како, ама не сме се знаеле директно. Кога ја видов и кога отидовме таму, кај неа, па не прими, и која се запознавме, и правејќи мојавет со неја, се кафенце, сокче, не послужи со другарчево. И у мојаветот викам, ја те знам, викам, и она вика, ја те знам, ама, викам, редко. Не сме имале таков контакт сега.
Разменивме телефоните, се договоривме да излеземе. Излегувавме, так, се сдруживме, почваме да излегуваме со друштво, кога сами. За 2-3 месеца се договоривме со неа. Викам, шо да се шетаме, шо да трошиме пари, дай да се земеме. Тие сме. Кои сме? Што сме? Тие сме. Ти си таа особа, јас сум тој. И еден ден бевме излезени. Бевме излезени и кога се договоривме, се вративме од излегување. Вака, така, после дружење 2-3 месеци. И како ќе биде, шо ќе биде, па као да не губиме веќе време, ајде да се земеме, нели, шо ќе шетаме ваму таму, вака да се земеме, барем да си бидеме заедно. Па зето го знаевме прво како другар. Довагаше од време на време, така. После бидовме дека малку како посериозна работава. И еднаш се изјасни. Јас дојдов со намера, така и така. Викам, добро, ние малку се знаеме, кога да не е брзо, меѓутоа ние решивме, вика, и готово, и така морапме да се сложим, мислам, се сложивме, се беше окей. Мислам, кажавме дека ние сме решени да, да се земеме, дека, мислам, се знаеме доволно. И татко ми рече, нели, мајка ми, па добро, шом се знае, шом веќе сте решили вие, шом сте решили вие, значи, во ред, не е проблем, со среќа нека ви, вака, така. И кога се сложишме да се земеме за балето, родителов мој беше на работа и са валето отидохме кај неја, изненадно ке дедова са, ке родител на Весна и баба, мајка на Весна, са валето, ке која не виде двајцата, добро утро, добро утро. И знаеше колку е саатот, дедо одмак, сега зетот дојшов, сега. И што прави, што така са валево? И па ние, јас како машко особа на дедо му, викам, дојдов со вашата ќерка, решиме да се земеме. Па прво не беше беше така лесно, меѓутоа па и не беше маленка, така мислам очекувавме, веќе бевме спремни да дека треба да се мажи и така. Важно Господ ти даде момче како што сакаше, добро се слагат. Се е окей. До сега немаме никаква замерка, под сега натака. Од тој ден навака, си живееме среќно, убаво, послушно, се трудиме еден со друг, си помагаме. И така, значи кога се запознавме, многу ми се... Се рече, некој лош карактер, а? Се рече, не, ама и поглед некој страшен. А ти кои, па на смеана, на шалена, и... Ја такви сакам, знаеш. Време е за бебе. Планиравме, нели, за деца. Како ќе многу имавме рака за прво одделение да биде женско. Ама беше машко, се погоди машко. Кога се роди првото дете, Бојан, по име, 2006 година, ние мисламе женско. Она многу имаше жена на првото женско. Ама машко се роди и бевме многу среќни, весели, радосни од сите две фамилии. А од радост, од среќа не знаевме да ти кажам, пошто го очекувавме толку, толку беше убав ком мало, мислам, детенце, бебенце. Многу личеше на син ми. Иста фаса беа така. Значи, првите месеци, значи не два месеци, значи цицаше, ама не имав доволно, значи беше доста плачливо, значи имав проблем доста со него, така да, мислам, решив на крај веќе немав друг избор, решив да
земам вештачка храна, значи да го ранам со вештачка храна. И така да откога почнам да го ранам со вештачка храна, мислам детето се смири. Многу се радуваме на него, плаво, убаво, право мушко. Сите се радувавме, исто и мајката Весна. Се радувавме еден со друг, си го чувавме, си го гледавме. Дете како дете си е супер, малце е потемпераментен. И тоа, значи со школото добро му оди, шесто одделение и неко сега. Многу е послушно, исто. Многу не слуша. Како право, боја, постаро, поише. Има разбирање, сваќање околу нас, ние како родители, совесна, имаме исто сваќање. Многу добро. И така, мислам, Бојан кога предзбор е првиот пат, значи сакав да, нели, да, најнормално да каже мамо, ама тој кажа тато. Првиот збор тато. И така, значи прозбори, мислам, почнан да збори, доста брзо прозборе. Брзо збореше. Да, брзо збореше, почнана проводи, мислам, многу брзо, веќе на 9 месеци, 10, тој проводе. Почнана збори, значи беше многу пргаво детенце. Како навијан беше. Многу да. Муабетот. Многу чисто збореше. И така. Па највише, млади, па има баги предмети. Не можемо се да ги... Историја, историјата повеќе за млади. Повеќе така и историски некои работи, он сака да знае. Математиката исто. Природни науки исто и он. А нарочито, прво место е физичко, он така на спортски. Он малку така по-спортски. По-жив е, трча, онадо е. Мартин кога се роди, очекувавме и се како првата. Она не желба си има женско да биде, ама испадна второ мушко. Кога се роди, исто така како првото, што си го сакавме, така и второ. И никако не ги делевме и не треба да се дели. После 2-3 години, значи, се роди второто. После неколку години се роди и другото. Исто и тоа машко. Нормално, као дето се радуваш на дечиња, учиња и така. Исто, Мартин, е така. Малце повлечен. Повлечено детето. Не е како брат му. Сака се под негово да биде. Како сега мало, второ. Со школото исто, добар е, не е некој слаб. Малото малце е по така срамежливо, големиот е по-темпераментен, а малото е малце по-срамежливо, така, тој е повише на тато. Не, тука е заедно, пола на мама, пола на тато. Детето е многу... Како да кажам се, кротко, фино, многу се сложуваат со брат му, не се караат, си имаат еден заеднички јазик меѓу себе. Јас и мојот брат Мартин секогаш сакаме да играме на компјутер. Па потоа кој ќе ни се досади од компјутерот, искачуваме надвор за да се поиграме фудбал. Кога ќе си поиграме футбол, влегуваме внатре за да напишеме нешто домашна. Кога ќе напишеме нешто домашна, си раскажуваме нешто како сме поминале. Кога ќе дојде време, мама ни вика да се седнеме на масата да јадеме, за да добиеме многу енергија. Кога слушаме дека очекуваме и трето, мислам уште толку се радуваме, пошто малце сега сме по-зрели, по-така можеме да размислуваме дека не е многу две деца, па и три, па и четири, ние сме биле повеќе деца, па сите сме си нашите краи, така да. Децава ги испраќам во школо, ги зимам од школо, обврските секојдневни ги завршувам, значи ручек, перење, чистење, како и секоја жена, нели, што работи. Секојдневни обврски,
Јас, нели, како до лекар ќе отидеш, ќе се вратиш и така. Значи, секојдневно, како и секоја жена, мада сум бремена, али не ми представува никаков проблем, значи, да си ги обавувам врските. Добар ден, погледнете. Седнете. Како сте? Добре. Овој месец немате проблеми? Нема, само малце отоци имам. Малце отоци? Да. На нозе, на раце? На нозете, нозете ми се, шо ја ти кажа. На вечер повеќе или цел ден? На вечер мај би преко ден. Значи солено избегавам, скрос не јадам, али пак... Солено, газирано и пешачење повеќе, движење. Тоа, тоа више. Притисок како ви е? Супер. Добар. Супер. Може се да видиме бебето како е? Добро. Терминот кога би беше вас? 1 февруар. 1 февруар. Може и втори да биде? Може се, ќе видиме. Ајде, повелете сега. Ајде, ќе каже. Бебето е како вас, малко покрупничко, поголемко. Како мама. Како мама, да. Добро е. Че добро е наместено, постелката е сиволет, и потежена, и поголемина. Шекерот добар ли беше? Добро. Добро беше. Притисокот добар, шекерот да, добар. Да, си е нормално. Солк избегнувате и малку пешачење повеќе. Ова ви е трето бебе, така беше, да. Та трето бебе. Храбра мајка. Обично сега едно, многу редко и две, а камо ли три. И се што ќе приметите нешто, болка или плодовата вода да истекува. Да. Или ќе ми се јавите, или директно ќе одите како хитно. Добро. Време е за бебе. Мајка ми кога ми кажа за бебето, дека ќе се роди, ја многу се возбудив и викам на мама дека ќе помагам во чувањето. Ќе пеам песнички, ќе си играм со него. Па се, они како што рекла, тоа ќе биде, ама ја очекуваме како ќерка, ама се, а како ќе да е? Господ таков, дали е машко или женско, важно, пак ќе ни биде мило, само нека е здраво, живо. Све зубо нека помине и од мајката сварната, од која сопругава, исто и детето кој ќе се роди, исто да си биде здраво живо, да си бидеме весели. Па има потешко е на мама, бидејќи многу е поголем стомакот и така не може да се движи, затоа ние помагаме во движењето. Да. Например, одиме до продавница и купуваме, например, леп, млеко, шо и треба, за да приготви нешто јадење. И така за нас. Кога ќе приготвува јадење, ние ги принесуваме масите, го наместуваме цедилцата за јадење, приборот ги наместуваме, па тоа, кога ќе го напри мајка ми јадењето, јас го носам на масата, за да дека мама не може да крева многу тешки работи. И затоа ни помагаме. Сега малку сме ние поздрели во годините сега малце. Поише размислуваме малку. Поише така ќе ги получуваме поздрело спрема нашиве деца сега. Ама јас сега се сеќавам како помлад, како да сум на 22-3 години со третото дете. Не се осеќам како повозрасен, како така, помлад. Имате нешто домашно денеска? Како поминавте во школа? Добро. Сега се подготвуваме за да му го направиме на Мартин роденденот, кој Мартин е многу радосен. Мартин ќе полни 8 години и ќе очекуваме деца на негови другарчиња. Се очекуваме денес да купиме, дека утре му е на Мартин роден ден. Ќе му помагаме на тато да наместиме
масите, столчињата, да на мајка ми танирите да, да ги при нас местиме. Дојде маш ми од работа, седнавме, пиевме кафе, ручавме и седевме што седевме, гледавме телевизија вечерта, со децава се низ дома натака навака, игравме карти, нешто се досадувавме и си легнавме. Кога си дојдов од работа на 14-ти, си седнавме тука, си правевме по едно кафенце, да. Со господја, со супруга моја, пред да се породи, си вечеравме и си легнавме. Кога станав, сам додека да станам, значи додека да идам до купатово, воденјакот ми пукна и се враќам, леле, шо ке врам, се вратив и нагора му викам, станувај, го разбуди, викам, вака и вака. И викам, мене воденјакот ми пукна, ние синој ке се шалевме, ама, викам, мене стварно работа, викам, бидна. Едно време, околу 2-3 сата, ја приметив, гледам, станува. И вика, ајде, вика, Горан, вика, време е, вика, да ме носиш во државна болница. А деца мој спие, а? Во другата соба, не го спал на ја. Повикнаме другаров, он одмак дојде. И ја однесоваме со другар ми, околу 4 сата од државна болница, ја прегледа се и ја оставија да биде. И само што отивме на лекар и ме прегледа, и вика во денјако те пукнат, ама болки не имав некој да речеш онака како со првите деца. Значи со двете деца во денјако ми пукна предходно, па после се породив, ама има болки, а со ова не имав никакви болки. И ме задржа, нели, као превентива, мора да бидеш тука, да ја следиме, ова, она. Цело време пред да се породи, бев со неа. Деца со родителов мој. Се палет околу 10 сатот, значи ме качија горе у сала. И ај со провокација, ваму таму ставе, ама не бев уште отворена доволно. И 3 прста, ајде 4, 5 прста. И со 5 прста останав цел ден. И дури веќе се палето, значи од 4 сат како бевме у болница, значи негде 5 сатот на пладне, значи мене почнаа так болки, ама так од време на време и почнаа и леле, не можам никако да се, значи да се породам, дојди една породи се, дојди леле, мене почна нервоза да ме фаќа, викам. Децава, знаеш, што сум на телефон се јавуваат, абе, шо, мамо, кај си, шо си, знаеш, ова, она. И кога се породи, на 15-ти, околу 11 сатот. Како ќе биде, нели, трето, со двете немав мака голема, за сат, типов, два се породи. И со едниот, и со другиот. Ама ова беше малце по-проблематична, не кеше да искочи, си и натеше. И так, и се породив. Се помине убаво, се роди 3900. И кога се породи сопруга моја, докторката, главна таму, го донесе дето, вика, ќерка имаш. Ај со среќа, вика, гора. И од тука ја, со радост, на сите и сообщи вечерта, првим ке дедо ми, ке татко ми и сите фамилии тука. В момента кога ми се, да се сетам. Прво ми кажа дека е девојче, ама знаеш, пак не бев сигурна. И викам, ај, знаеш, кој ќе се породам, тогаш ќе знам на сигурно дали е девојче или не. Пошто нели се случува секакви работи, некојаш викаат девојче, девојче, па на крај ќе испадне машко или обратно.
И кога се роди девојче, бев пресрекна. Важно, фала Богу, детето здраво, право се роди. И плюс, и мајката исто така здрава, права. Тоа ми беше најважно. И децава ми се јавија и ми се јавуваа, знаеш, па мамо, па како е, на кого личи, како шо. И викам, па сега ќе видиме, не знам, викам, уште е малечка, ќе видиме на кого ќе личи. И па кога ќе си дојдеш од болница, па како беше, шо беше. И така, па кога да дојдеме да ја видиме. Да. Кога слушавме дека ми се роди сестра, ние у школа се пофаливме и на Facebook и објавивме таму. Частевме исто таму и на Facebook објавивме дека ми се роди сестра. Ми беше посебен. Така, од кев, од душата, дека ќерка добив, две машки пред тоа, трето сеја ќерка, многу кев ми беше, зашто се роди и многу среќен. Па да, од секоја сум имала желба, нели, да биде ќерка. И за првото имав голема желба, ама, нели, се погоди син. А и за второто викам, нели, ќе биде девојче. Пошто сепак, нели, убаво е цвеќето кога е шарено. Се служуваме исто како првото што го сакам, така и третото. Сите ќе ги сакам, не ги делам. Ке станеме, ке направиме јадење, ке малце ке ја доиме, ке ја доем, па после ке ја дохранам. И така, бевме на вакцина, првата вакцина, нели, ја примивме. И така, децава нон-стоп се, нели, ке дојдат од школо, кој предидат од школо, обавезно, ке ја гушнат, ке ја бацат, не сакат, нели. Не излегуваат од дома без да ја гушнат, без да ја бакнат. Значи ја држат, ја сакаат многу. Мислам, се мислев и се чудев дали како ќе биде реакцијата со децава, нели, со две, како ќе ја прифатат, шо како. Ама мислам, беше супер кога дојдов од болница. Ја прифатија многу убаво, ја сакаат. Елеонора. Елеонора го даде името малата кума. Името многу убаво. Мило, исто и ќеркава мила. И она, значи, која ќе ја чепкат, ја закачкат, и она, знае, се радува, се смее, почнува да се смее, да така да гука. Целата и она како да осеќа, и така. Па, кога плаче Елеонора, го здивам јас, го шетам из соба, го лажам, го смеам. Само да не плаче. Исто и децава ми викаа, тато, да јас да го зеам, поголемиот, исто и малиот. И од истака се менјаваме, ја малку, големиот исто Бојан малку, и така, и помагаме на женава, на Весна, она доека не среди домашните работи, ние тука и со неа сме. Па, нели, со двете деца, како беше, нели, друго е едно, друго е две, друго е три. Обврската е поголема. Ама, мислам дека не е никаков проблем, пошто, нели, колку повише деца имаш, толку е поголема радост, повесела е куќата. Премеѓу дечиња добиев од ќерката, разбиеш, Николина и Далибор. А после, разбиеш, сум добил деца и од синот Горан Станчев. Две машки, едно женско дете. И многу сум радосен и весел, бидејќи што сум многу, разбиеш, затоволен како дедо, разбиеш. И почитувам многу внуците како еден, разбиеш, дедо меѓу дедовците. Сите према моите родители кои што имале повише деца, и јас се радувам за све она што сум го досекал до сега во мојот живот,
И на уедно им благодарам долг живот и среќа на моите внуци, а уедно им пожелувам добар радост и долг живот на моите деца, со нивните деца, да уживаат, да бидат радост благодарни, да дочекаат и моите деца, да женат, да мажат, исто како ја внуци кои што сум дочекал. Ја мислам поголема радост од тоа нема, да добиеш внучиња, да си играш со нив, има на кој да купеш шоколадо, да се смеат, да се радуват и така. Значи, радостта е преголема. Да сме повеќе, давам јас баш се, да во наша земја уми деца одат, што на мајка личат и на татко свој, макар секој трето штрко да го носи. Помисли на нас, помисли на утре, што помислиш на мене, помисли на себе, чукна и тој час за едно ново утро, време за бебе. Една